This year we are celebrating 20 years of EVN Macedonia, 20 years of EVN presence in Macedonia. This is, on the one hand, a big honor and a big pleasure for our company to be here, but also a very big responsibility. Therefore, we are so proud to show you this wonderful exhibition in Çifte Aman, where we tried to show our achievements and what we have done over these past 20 years. Како развојот на една енергетска компанија може да се раскаже на уникатен, но разбирлив начин? Како да се најде спој меѓу физичкиот простор и дигиталниот свет? Во просторот на Чифте Амам, приказната за ЕВН Македонија добива нов контекст. Наместо во форма на табели, графикони, технички скици и процеси, таа станува дел од културната, општествената и визуелната меморија на земјата. Тука се одржуваат многу значајни изложби и за прв пат Националната галерија во соработка со ЕВН Македонија го публицира, би кажала, и презентира сето она што е карактеристично за браншата на енергетиката во изложбениот простор на прекрасниот Чифте Амам, каде навистина има што да се види, пред се се вклопуваат историјата и традицијата и 20 години сето она што го реализирала во Република Македонија ЕВН Македонија. Просторот на Чифте Амам на Националната галерија е историски специфичен простор во кој што требаше да ги интегрираме нашата приказна од изминатите 20 години. Мораше навистина да се посвети големо внимание, да се анализираат многу податоци. Работеше еден голем тим кој што го систематизираше и го разгледуваше знаењето. Требаше да одбереме што да прикажеме, да ѝ покажеме на јавноста навистина колку многу е сработено во овие 20 години и сметаме дека таа задача соодветно ја завршивме. Низ експонатите, архивските материјали и визуелните содржини, изложбата следи 20 години развој, модернизација и промени што постепено го обликуваат денешното работење на ЕВН Македонија. Просторот во Чифте Амам е поделен на одреден специфичен начин и ние го искористивме тоа, ги поделивме нашите достигнувања во пет различни области и во тие пет области искористивме многу интересен начин на визуелизација на податоците, искористивме, би рекла, и еклектичен начин на презентација и визуелизација на информациите, но и се обидовме да го задржиме и корпоративниот визуелен идентитет, така што кога ќе влезете и кога ќе ја погледнете изложбата, го чувствувате брендот на ЕВН. Of course, our focus is to be electro distribution company and electricity supply company. Therefore, you will see a lot in the exhibition about this topic, about the innovation in this field, about our meters, about our cables, about our transformators and all these things, yeah. Of course, without customer, nothing is possible. Therefore, the customer is very much in the focus of this exhibition. A part of the exhibition is just to make a strong light on this. But also the innovation part, what was changing recently in our field, like, for example, the production of renewables, photovoltaics, batteries, electric cars, charging stations, all these things you will also see in our exhibition. And we feel also responsible as a company in Macedonia for Macedonia. And therefore we also want to show what we have done for the society, for the environmental protection. And finally, of course, we will show the achievements and what we have done together and for our employees. Горди сме со тоа што го имаме сработено, не само во изложбата, туку најмногу во овие 20 години. Се надеваме сите посетители, особено корисниците, ќе го вреднуваат тоа. Изложбата „20 години полни со енергија“ не е само обична ретроспектива на една компанија. Таа е визуелно патување низ 20 години промени во енергетиката, системите и услугите што се развиваа заедно со растечките потреби на корисниците, поддршката од институциите и општеството во целост.